Така, одиме понатаму со Студио 1 и се задржуваме токму на оваа тема. И ќе им посакам добре дојде на моите гости, пратеникот Павле Богоевски, независен пратеник од листата на пратеници на СДСМ, така мислам дека е најправилно. И генерал Стоенче Ангелов, кој што веќе вчера всушност најави дека го напушта МВР за да се посвети на партијата достоинство, каде што во моментов сте председател во оставка. Меѓутоа, околу ова ќе разговараме малку подоцна во текот на разговорот. Ке почнеме со оваа тема која што веќе им ја представивме на гледачите. Вие очигледно имавте јасни ставови во врска со полициската акција која што се случи во дискотеките, кои што не беа нели незабележителни, меѓутоа беа спротивни. Еве доколку може да ги образложите и двајцата вашите ставови, како гледате на целата полициска акција, било кој од вас може прв да почне. Акцијата беше школски пример како треба да изгледа една полициска акција. Знам дека ова на делот јавноста нема да се допадне, но треба да водиме сметка дека во Скопје, во дискотеките, ноќно време, има секакви луѓе меѓу кои што се наоѓат и опасни луѓе. Тоа не значи дека гостите, младите луѓе кои што дошле да се забавуваат се опасни или вооружени, но факт е дека постои можност меѓу нив да има луѓе кои што се под дејство на алкохол, на опојни дроги, а кои што патем си вооружени. И токму тие причини МВР мора да презема повисок степен на обезбедување за, не дај Боже, како што зборуваме народски, во случај на несакан развој на настаните, специјалците да може да притекнат на своите колеги. Инаку самата акција покрај инспекциите кои што беа вклучени во оние нивни воредни контроли, беа вклучени редовни припадници на редовната полиција, како и инспектори од соодветните одсеци. Униформираните полицајци со формациско оружје, со автоматски пушки, воопшто не влегуваа во дискотеките и не знам за таков случај. Така, вие всушност ја осудивте, го осудивте начинот на кој полицијата го изврши. Тоа не самиот чин на проверка. Не зошто? Самиот чин на проверка. Овака, значи, во суште на принципилно ниво, целосно се согласувам со тоа што кажа Стоянче, од аспект на потребата за безбедност во дискотеките и од аспект на потребата за почитување на законите. Проблемот со целиот тој пристап за мене е што забележувам пристап на или-или. Односно, пристап дека или ќе биде небезбедно, нема да се почитуваат законите и така натаму, или полицијата мора да интервенира, да ургира, да приведува луѓе, да спроведува силни интензивни инспекции и така натаму. Тоа што јас се обидувам да го застапам во случајот е работење на пристапот на превенција на непочитувањето на законите и на превенција на безбедносните нарушувања преку градење на систем на активна соработка помеѓу органите на прогонот и органите чија што должност е да обезбедат почитување на законите и да обезбедат и да створат безбедноста и луѓето кои што се опфатени со тие акции и правните лица кои што се опфатени со тие акции, во овој случај клубовите. Со други зборови, секоја од овие загрозувања кои што ги спомна Стоянче и тоа како представува реална причина за загриженост. Не постои разумно објаснување зошто некој би рекол во ред нека има луѓе со оружје, во ред нека има дрога во дискотеките, во ред нека има малолетници во дискотеките кај што не смеат да бидат. Ама кога сте во позиција на планирање и менаџирање на акцијата, имате два избори. Едниот избор е да идете и да ги санкционирате неправилностите. Вториот избор е да работите на тоа угостителите во овој случај да ги направите партнери во градењето на безбедноста и партнери во осигурувањето на почитувањето на законите. Тоа се прави со дело како што реков на пример. Сега ова го зборувам хипотетички од аспект на криминалист, се разбира конкретните детали се надевам дека ќе бидат договорени измеѓу односните страни. На пример, проблемот со малолетници би се решил со задолжителна проверка на лична карта или друг документ на идентификација на влез во дискотеката. Проблемот со оружје би се решил со физичка проверка на луѓето кои што влегуваат во дискотеката, како што тоа се прави на фудбалските надпревари и како што тоа се прави во сите дискотеки на целиот свет. Тоа се проверува површината на телото за да се забележи дали човекот носи оружје или не. И во овие неколку дена јас разговарав и со неколку собственици на дискотеките. Луѓето се подготвени и се желни да учествуваат активно во градењето на безбедноста во нивните локали. На сбивање на оние појави што беа затекнати, имаше оружје фатено и дрога во локалите. Бидејќи од нивен интерес е средините со кои што тие работат да бидат безбедни.
Дури неколку од собствениците на дискотеките изјавија подготвеност и да набават техничка опрема од типот на детектори за метал, со кои што полесно би провериле дали некој носи оружје на влез. Што се однесува со дрогата, тоа е огромен проблем во Република Македонија и огромен проблем во светот. И самите и собствениците на дискотеките немаат никаков проблем, полицијата си ги спроведува своите активности за проверка на евентуално присуство на дилери на дрога и така натаму. И сега, тоа што би сакал да го потенцирам како клучно во целава ситуација е дека треба да направиме разлика помеѓу двата аспекти кои беа цел на оваа полициска акција. Едното е постигнувањето на безбедноста како состојба, односно тоа што го зборувавме сега, отсутство на криминални активности, отсутство на малолетници, отсутство на оружје, отсутство на дрога, а друго е обезбедувањето на почитување на законите за работа на ноќните клубови, односно аспектот од инспекцискиот надзор, финансиското работење, финансиското работење, дали обезбедувањето имало лиценци или не, дали се самите клубови имаат лиценци за работење или не и така натаму. И тоа исто така може да се постигне преку градење на еден партнерски однос. На пример, еден од карактеристичните проблеми кои што се случи и резултираше од спроведувањето на оваа акција и пред се сакам да бидам многу јасен во една работа. Министерството за внатрешни работи и инспекциите имаа правна основа да ја спроведат оваа акција. Никој не го негира тоа. Но исто така има начин или начин токму додаме и следното прашање. Да ја спроведува. Оние реакции кои што беа негативни за акцијата, всушност не беа во насока дека не треба се врши проверката, туку начинот на кој беше извршена проверката, беше изгасната музиката во локалите, беше приведен еден од собствениците кој што нели позадосно полицијата образложи зошто бил приведен, односно пружал отпор, не сакал да ја изгаси музиката. Но дали полицијата треба при проверките да го попречува на тој начин работењето? Дали станува збор за попречување ако дојде полицијата да ја прекине забавата, да речеме? На кој начин инаку полицијата би овозможила на инспекциите да извршат контрола од соодветната област? Не може внатре да треште музика, инспекторите да работат. Не може на шанко да се издават пијачки во моментот дека финансиската инспекција ги број парите кои што се внатре во касата и парите кои што се пријавени на фискалните сметки. Но сакам во контекст на оно што зборуваше пратеникот, значи во начало се согласувам со него дека тоа се работи на кој што треба да работиме во иднина. Еден момент, тоа е превентивниот момент. После една ваква акција, секој еден кој што сака да внесе оружје или други материи недозволени во било која дискотека ќе се запраша дали може би вечева повторно ќе има ваква акцијска контрола и верувам дека ваквите акции доколку бидат редовни, се разбира изненадни во термин, во време кога никој не знае, во светескиот круг на МВР, верувам дека ќе имат силна превенција и утре сите граѓани треба да знаат дека нивните деца кои се во тие дискотеки се безбедни, бидејќи можноста некој да влезе со оружје или така лесно да растура дрога внатре, кога знае дека во секој момент може да му упадне полиција, е голема. Затоа и терминот, моментот кога полицијата со инспекциите влегува внатре мора да биде различен. Некои има забелешки на тоа дека полицијата влегла безмалку во сред забава, но да, некогаш треба да се влезе на средината на забавата. Некогаш на почетокот, да се сузбие, некогаш на крајот, за оние кон кои што се предмет на полициската контрола и на контролата на инспекциите кои што одат со полицијата, да не знаат кога ќе дојде контролата. Да не може да бидат опуштени. Ако се практикува контролирање на објектите на крајот на работното време, кога тоа за собствениците на дискотеките е значително поедноставно, но тогаш и оние кои што се криминогени типови, кои што вршат одредени криминогени действија, ќе знаат дека некаде до крајот на работното време се лабави, ќе може малку пред тоа да заминат. Така што сметам дека сепак акцијата беше школски пример. Употребата на пренагласениот момент дека било користено формацијско оружје воопшто не е точно, може би полицијата која што станала надвор од објектите, која што не била внатре, да ги вознемирува посетителите, имала оружје, нормално дека треба да има, затоа е полиција. Впрочем, верувам дека е така и во секоја западна земја. Вие до сега, нели, пред да ја најавите вашето напуштање од МВР, сте биле дел од структурите на МВР и дали собствениците на овие локали дошле со подготвеност, како што вели претеникот Павле, да соработуваат со полицијата за да можат да ги намалат криминалните активности во нивните дискотеки? Немам овластување да зборувам на таа тема, јас веќе го напуштив МВР, но и додека бев внатре, во МВР имаше протокол
за начинот на кој што излегуваат информациите надвор од МВР, за ова ќе треба да го прашате портпаролот на МВР или евентуално министерот за внатрешни работи. Така, ќе се согласите ли вие дека не, нема друг начин освен овој за да се направи? И овде би сакал да образложам зашто. Значи, од клучно значење тоа што го спомнав на почетокот, да го разјасниме интервенирањето на полицијата за зачувување на безбедноста и борба со кривични дела, кое што да може да се направи вака и треба тактички се прави на принцип на препад, ама сепак избор на полицијата е дали ќе се обиде со превенција, па ако не успее превенцијата да се обиде со репресија или директно ќе иде на акции и раци. И двете се законски, станува збор за избор на принцип. Е сега однос на инспекциите целосно не се согласувам со мојот колега и со колегата криминалист Стојанчо. Би сакал да го образувам следниот начин. Три инспекции спроведува инспекцијски надзор во саботата вечер во Скопје. Пазарна инспекција, трудова инспекција, управата за јавни приходи. И станува збор за избор на периодот кога ќе се направи проверката. Управата за јавни приходи, као дел од вршењето на своите работи, влегува и проверува дали има усогласување помеѓу количината на пари што физички имаат вработените и количината на пари што е пријавена во компјутерските систем, во компјутерскиот систем врз основа на кој што се пресметува данокот. Клубовите имаат време на работа од 12 часот до 5 часот сабајле петок сабота, 3 часот преку неделата. Најактивното време е периодот од 1 до 3 часот кога се случува акцијата. Кога влегуваат инспекторите од УЈП, во тој период, како што каже Стојанче, не може да работи шанкот е физички спречен, бидејќи работат на бројање пари, на пазарот, следење на инструкциите, инспекторите и така натаму. Тоа значи дека најактивниот период, ви имате 20 минути, 30 минути, 1 час, што е половина од активниот период кога се прават финансиско, се прават парите, кога се прави прометот, што е половина од периодот каде што вие имате шанк кој што не е употреблив и не може да работи. Од друга страна, секунда само кој да дошло. Од друга страна, клубовите се впуштаат во многу големи финансиски трошоци за обезбедување на диџеите, за обезбедување на персоналот, логистичката на поддршка, на промоцијата и така натаму. И едно такво работење, еден таков прекин во работењето може сосема да им го елиминира профитот или најмала рака значително да го намали. Што е проблем од аспект на економска одржливост. На крајот од денот, инспекторите може да бидат тука да ја наблюдуваат ситуацијата дали се издаваат фискални сметки или не, и ако констатираат нерегуларности, да ургираат да направат проверка или кога гужвата ќе се намали да го направат увидот дали количината на пари одговара на тоа што е пријавено на сметките. Од аспект на инспекторатот за труд, станува збор за проверка дали обезбедувањето има лиценци, дали вработените се пријавени. Ако вработените не се пријавени во 2 сат, нема да бидат пријавени во 5 часа савер. Од аспект на пазарната инспекција, станува збор за проверка дали ги имат потребните документи потребни за да работат. Лиценца за работа, потребни дозволи, така натаму. Ако ги нема дозволите во 2 часот, нема да ги имат дозволите ни во 5 часа. А клубот ќе продолжи да работи. И проблемот со, според мене, проблемот со таквиот тип на настапување е што во ситуација кога се прекинува настанот кој што се спроведува вечерта, растат тензиите. Не само кај вработените и тие што се подложи на контрола, туку и кај присутните. Значи вака, големи дел платиле билет за да бидат таму, бидејќи знаеме дека московските дискотеки се платиат. Да, и билетот може да биде многу скап, да речеме, поготово ако диџеј кој што доаѓа од странство или така натаму. Но тоа што мене ми е загрижувачки е видеото кое што го видов на кое што Оги, нели, ја оклучува музиката од која ќе му кажа дека ја прекинува и после и со тоа полицијата смета дека го попречува службеното лице во вршење на службено дејствие и после тоа го апси. Но загрижувачкиот дел е што поради таквата постапка на полицијата, без разлика дали била законска или не, поради таквата постапка на полицијата, ние слушнавме 500 луѓе како ја псуваат полицијата. Јас не сакам. Не сакам во државата за која што се боревме толку. Да се случува ситуација каде што 500 наши сограѓани ќе апцујат полицијата. Не ми е убаво, бидејќи и јас во мојата работа, верувам и Стојанче, работиме на подобрување на имиџот на полицијата кој што беше уништен од претходната власт. Се согласувате ли вие дека на овој начин се нарушува можеби угледот на МВР? И еве во таа насока имаше реакции дека всушност селективни биле овие рации, дека дел од дискотеките во паркот
продолжиле да работат до доцните, до раните утрински часови и е покрај тоа што дел биле затворени. Дали може би вие ова го забележавте и дали прашањето кое што ви го поставив? Да не го прекинувам пратеникот, запишав неколку сугести, доколку Оги, кој што јас лично не го познавам, но вие рековте Оги, ја послушал наредбата на полицијата, 500 посетители немало да ја пцуват полицијата, затоа тој е виновен зашто некој ја пцуел полицијата. Понатаму рековте, полицијата сметала дека Оги ја попречува. Полицијата не сметала, туку Оги ја попречил со пуштањето на музика. Вие како криминалист знаете што значи полициска наредба. Тој бил не барале од него, не знам што требало, само да ја исклучат музиката. Понатаму, вакви контроли ќе има неколку во текот на летото, тие не се секој ден, па стопанствениците да трпат не знам кој знае какви загуби. Вие рековте дека правењето на пари било токму во тој период. Ние не смееме да дозволиме правењето на пари на собствениците и менеджментот на дискотеките да биде пред безбедноста на нашите деца. Јас имам полнолетна ќерка која што може би излегува во тие дискотеки и на прво место сум загрижен за нејзината безбедност, а потоа дали газдата ќе направи пари. Нормално дека и полицијата, и инспекциите имат осет и дека ваквите контроли ќе бидат ретки, но сега ве прашам кога ќе биде следната контрола. Ефектот на изненадување, ефектот на превенција сметам дека е постигнат и со минимално попречување на работата на дискотеките, сметам дека МВР заедно со останатите инспекции постигна доволен успех. Понатаму зборувате дека оние кои што не се пријавени вработени и во 3 часот и во 5 ќе бидат исти на број, но не е така, може би во 3 ќе си отидат тројца, бидејќи потоа се намалува. Може во 1 да се отидат. Токму така, значи се тоа финеси за кои што можеме да зборуваме, но јас би дал поддршка на вашиот прв дел од вашиот настап. Треба да се направи една комуникација помеѓу собствениците на дискотеките и МВР и останатите инспекции, надлежни инспекции, за да се избегнат вакви несакани моменти во иднина. И за крај уште еднаш ќе повторам, доколку собственикот на дискотеката ја извршил полициската наредба, немало да се појави такво негодување, незадоволство кај посетителите и пцуење на полицијата, на која што ние двајцата ја даваме поддршка. Околу селективноста, воедно сметам дека без разлика дали некој бил дел од Шарената револуција или бил од другата страна, полицијата не смее да има селективен пристап и треба подеднакво да се однесува кон сите. И мислам дека таа вечер сите дискотеки во парк има извршена контрола, да, без исклучен. Целосно се согласувам со колегата Стојанже, само моите аргументи беа дека тоа може да се постигне на поинаков начин кој што би значил избегнување на ситуациите кои може да вродат со конфликт. Меѓу другото и законска обврска на полицијата е да го одбере полициското властување, кое со најмалку штетни последици, ќе ја постигне целта. И тоа е тој принцип на сразмерност. Од аспект на селективниот пристап, да, имаше наводи утре дента за селекција во кои дискотеки се проверува, во кои дискотеки... Тоа беа сведоштва во медиуми, да, дадени од луѓе кои што биле вечерта. Но се утврдивме брзо дека тоа не било така. Односно, со акцијата биле опфатени 7 дискотеки, во сите 7 дискотеки е направена, проверката и така натаму, некои од нив продолжиле да работат, некои од нив не продолжиле, причините зашто и како беа објаснети, тоа е тоа. За селективността во однос на луѓето, се разбира дека присуството на Шарена револуција не смее да значи привилегиран третман пред закон. Тоа што всушност може би погрешно го протолкува јавноста во вашиот статус. Да, на крајот на статусот, односно мојот изјава, јас имав лична забелешка за во поддршка на мојот другар Оги, што не значеше барање за нееднаков третман пред закон. Дури и апсењето, издавањето наредба. Стојанче Преска кажа, како тоа инспекторите ќе бројат пари без да исклучат музиката? Се извинувам, ама бројање пари може и во услови на музика се прави. А исклучувањето на музика нужно ќе вроди со големи финансиски загуби. И имал милион други работи. Например, која беше Шарената револуција, полицијата која не апсеше нас секој ден после протестите, не го правеше тоа додека траја протестите, со цел да избегне поголем конфликт. Не чекаше кога ќе се смири работата, кога ќе си одиме дома, не апсеше и не напишуваше казната. Сега, видете, тоа на крајот на денот е оставено на тактичката проценка на полицијскиот службеник кој што раководи со самата акција. Меѓутоа, при правењето на таа селекција, која тактичка проценка ќе се примени? Мора да се земат у предвид принципите на сразмерност, принципите на минимум употреба на сила и принципите на штитење на повисокиот јавен интерес.
На крајот, би сакал само да кажам дека начално се согласувам со Стојанче за се. И тоа што мислам дека треба да произлезе од целата оваа работа. Не некоја осуда за собствениците на клубовите или осуда за Министерството за внатрешни работи. Туку треба да произлезе почеток на градење на еден активен однос на соработка помеѓу полицијата и инспекциите и сите обштествени и другите кои што учествуваат во тој процес. Во овој случај, тоа се клубовите и дискотеките. Но истиот проблем, со бидејќи видите, проблемот со инспекциите е проблем кој што влече корен од минатата власт. Значи, тогаш инспекциите беа користени механизам само... Механизам за заплашување, предпоставувам. Да, беа користени само како механизам за заплашување. Тоа сега не е така? Не би рекол дека е така. Ама можноста се пренесе погрешен впечаток е многу голема, бидејќи тие луѓе работат долги години на еден ист начин. И инспекцијата не ја гледаат како партнер во осигурувањето дека ќе се почитуваат законите, туку ја гледаат како стапот на власта, со кој што власта си обезбедува послушност. Например, делот од реакцијата на ОГИ, со кој што не се согласувам, дека се станува збор за некако се тип на политичко пресметување и така натаму. Причината со што не се согласувам со тоа е бидејќи беа опфатени сите дискотеки со акцијата и така натаму. Значи, ние имаме проблем да искомуницираме дека полицијата сега веќе не е тоа што било допред години нешто, дека инспекциите сега не се веќе тоа што било допред години нешто. А најдобриот начин да го направиме тоа, е градење на активен однос на соработка, и доколку тоа не успе, тогаш би требало да бидат преземени репресивните мерки од типот на големи и масовни акции. Така, На крајот од ден, тоа што мислам дека треба да се направи, прво со клубовите, бидејќи тие беа опфатени со последна акција, но истото важи и за сите останати угостители. Кафулињата, рестораните, продавниците, хотелите и така натаму, уште живеат во таа правна несигурност, не поради друго, поради незнаење како точно да работите. Нашите закони треба да бидат дорегулирани од таа област, треба да се водат дебати и така натаму. Така да ова може да го искористиме како иницијална каписла. Да ја започнеме таа обштествена дискусија, у која што инспекциите ќе им објаснат на угостителите од случаев, која е нивната цел и како ги спроведуваат работите од својата јурисдикција, а самите угостители ќе им кажат кои се деловите од законите со кои што имаат најголеми проблеми при нивната примена. Па може би ќе се роди некоја иницијатива за законски измени кои што после тоа ќе треба да биде поднесена во собранието, да се направат реформи во таа област. Впрочем, реформите во област на инспекцијскиот надзор беа и дел од нашата предизборна програма и е нешто што би требало да го работиме. И дел од реформската агенда, претпоставувам. Да, меѓутоа, кога веќе сме кај изминати ве неколку години, не беше честа можност да се види нели пратеник од владеачкото мнозинство или функционер од власта да не се согласи си кој вие во моментов со конкретна постапка со начин, и тоа зборува, зборува за високиот демократски капацитет на оваа коалиција. Да, што се доложи, да прашам. Јас и во сите мои јавни настапи зборувам дека како председател во оставка на достоинство, но и предходно како председател на достоинство, додека бевме во коалиција со СДСМ, за одредени прашања излегувавме јавно со поразлични ставови од ставовите на СДСМ. Исте случајот и до денес. Нормално, за круцијалните прашања, како што е евроинтеграцијата на Македонија во Европската Унија, во НАТО, ние имаме заеднички став. Борбата против корупцијата, криминалот, Македонија модерна и напредна земја. Тука сме единствени во нашите ставови, но за одредени точки ние имаме разлики. И ова изјавите на пратеникот Павле одат во таа насока. Видовте вие Павле да биде нападнат од власта или да биде спречен во неговите, си го кажа, значи право на различно мислење, различните мислења се богатство. Токму тоа може би и најмногу чуди. Јас само би сакал да му порачам на пратеникот дека колегите кои што ја предводе акцијата, зборам за полицијски одел, се фрвни професионалци, повеќето од нив ги познавам лично и верувам дека имале добра причина да побарат да се намали музиката. Сигурно тоа не го направиле од каприц или затоа што и сметала тој вид на музика. Знаете дека и додека беше шарената револуција, јас се поставив со луѓето од достоинство како брана помеѓу насилните протестанти кои што беа една мала бројка од кои што добро беа уфрлени првите 2-3 дена се и полицијата. Се да, токму така. Бе, заедно се дело едно движење кое што дури, ден... Вториот ден, всушност така престана примената на насилство во шарената револуција. Вториот ден,
имаше судири меѓу демонстрантите и полицијата, и го сеќавам убаво јас Стојанче и Благој Чо исто од достоинство. Се фативме за раце и застанавме пред полицискиот штит, пред полициските штитови додека траеше каменувањето. И така всушност од тогаш натаму немаше наследство демонстрантите кон полицијата на Шарена Револуција, освен може и по некоја капка боја прсната како рикошет додека сме мала. И нешто што ја не знам, всушност беше зошто луѓето така ги гледат полицајците како плашила. Дошла полиција, луѓето треба да се чувствуваат безбедно. Да, тоа е производ можеби на функционирањето во изминатите години. Полицијата, старешините од пониските рангови во време на ВМРО ДПМН, мнозинството од нив беа врвни професионалци и додека траеше Шарената Револуција. Иако од врвот на МВР беа злоупотребувани, затоа апелирам и до граѓаните, кога ќе дојде полиција, не треба да се плашат. Нека почека 20 минути, пола саат, полицијата нека си ја заврши својата работа. Може би тој полицаец кој што е на смена, сака да биде дома покри неговото дете и неговото сопруга, но ева таа вечер за граѓаните, за младите луѓе кои што се внатре во дискотеките, да бидат побезбедни, тој дошол на работа, да ги заштити нив. И јас за оваа акција зборував со доста родители од моја генерација и луѓе кои што имат полнолетни луѓе, деца возрасни кои што одат по овие дискотеки, ние сметаме дека треба да има вакви така, акции. Да бидат безбедни нивните деца. Бидејќи безбедноста на моето дете секој пат ќе биде пред правењето на пари на собствениците на дискотеките, но исто така ќе повторам, нашите активности, активностите на МВР не смеат да ги попречуваат надвор од она што е необходно. Так. Значи повторно или мораме да работиме на барање на средишен пристап. Состојанче вели целосно се согласувам со значи никој не ги оспорува личните мотивации на полицајците што ја спроведува акцијата. Ниту пак личните мотивации на министерот за внатрешни работи, ниту пак личните мотивации на инспекторите кои што го вршеле надзорот. Ние не можеме да заборавиме дека ние сме истравматизирано општество од полицијата и полициско постапување. Тоа не може да биде занемарено кога се концепираат тактиките како да се постапува. Поради тоа треба да се гледа, да, на прво место е како ќе се постигне целта. Значи, буквално нема правило во полицијското постапување кое што вика дека целта треба да биде занемарена. Не, тоа е законска цел и тоа мора да биде постигнато. Ама патот до целта мора да биде на начинот кој што најмалку задирува во слободите и правата на луѓето на луѓето и граѓаните. Токму така беше спроведена акцијата. Токму на овој и, начин. И моја лично мислење е дека мора многу поголем аспект да се стави на превенцијата. И јас навистина го почитувам мислењето на родителите и цврсто стојам дека на прво место е безбедноста на присутните таму. Но исто така и ви гарантирам дека добар дел од присутните се почувствува небезбедни токму поради полициското присуство. Не поради тоа што полицијата сгрешила, дали не поради повреден, дали не сгрешила, се извинувам, не поради тоа што полицијата сгрешила, туку поради тоа што ние како општество влечеме трауми од претходната полиција која што беше ударна тупаница на режимот. И кога станува збор дали полицијата влегувала во оружјена внатре или не, јас само ќе потсетам дека министерството има став дека на снимките од видео надзорот не може да се забележи како вооружени полицајци со панцири со пушки влегуваат, но исто така има многу сведочења и изјави од присутните кои што велат дека го забележале тоа. И да, имаме официјалната верзија која што фигурира во постапките, тоа е дека на снимките нема, ама исто така го имаме и чувството на несигурност која што реално се створи кај присутните токму поради полицијското присутство. Добро, ова абсурдно тврдење. Јас зошто присутните би се чувствувале небезбедно од полицајат со оружје, па полицајците мора да имаат оружје. Бидејќи сме истравматизирани, Стојанче, за тоа е сметам дека министерот Оливер Спасовски веќе една година работи токму на тоа приближување на полицијата до народот. Преземавме како МВР за активности граѓаните да сватат дека полицијата е питома и добра. Незините постапки зависат од раководството, од врвот на МВР. Ние во иднина ќе продолжиме, односно МВР ќе продолжи да работи на овој проблем, граѓаните да стекнат доверба кој ќе видат полицаец, да се чувствуваат безбедно, а не исплашено затоа што влегол полицаец со пиштол. Или вие тврдете дека имале пушки. Еве да предпоставам имал некој пушка, па да, ако некој полицаец сака да убие некого, може и со пиштол да го направи тоа. Ова е абсурдно. Ефектот врз психата на гостите што ја остава, ако е цивилка со пиштол на појас и ако е во полна опрема е различен, но тоа ќе го тргнеме на страна. Но истиот ефектот и врз оние кои што имаат оружје, кои што се внатре. Така, тоа што сакав да го кажам е дека, значи, никој не негира дека министерот работи цела година на подобрување на перцепцијата на јавноста за полицијата. Јас дори мислам дека одлично му оди,
Но мораме да бидеме свесни дека травмите кои што ги стрпиве пред се овие 12 години, а и предходните пред тоа, ќе треба многу повеќе од една година да се решат и да се подобрат. Доколку може да преминеме сега веќе на друга тема, мислам дека ги опфативме повеќето аспекти на полициската постапка и акцијата во дискотеките. Она што вие синоќа го најавивте на вашиот Facebook профил, заминувањето од МВР и посветувањето на достоинство на партијата која што веќе ќе преживее ремонт, нели, со конгресот, со избор на нов председател, ново раководство. Што ве одлучи на ваков? Достоинство чек? Нема да преживее ремонт, достоинство е во топ форма. Проблем е тоа што поголем дел од активните членови на достоинство се припадници на полицијата и армијата и законот забранува да бидат активни. Токму поради тоа што бие всушност, но воедно имаат непријатно се чувствуваат пред камера, тешко е да се најде луѓе кои што може да се снаоѓат пред камера. Во последните неколку месеци раководството на достоинство и на локално ниво и на централно ниво дојдовме до заклучок дека моето отсуство од медиумите и воопшто моето отсуство од активната политика ги намалува позициите на политичката партија достоинство, а со тој можноста ние како партија да помагаме на бранителите, од кои што впрочем и настана нашата партија, но и да се бориме за македонската држава во сите останати сфери. Разговарајќи на оваа тема, некако се наметна барањето кон мене, повторно да го напуштам МВР. Јас седнаш го напуштив МВР во 2011 година, кога донесов одлука на Централно собрание на Сдруженото достоинство да формираме партија. Јас тогаш одлучив да го напуштам МВР за да го послушам Централното собрание, каде што повеќе од 80% од членовите бараа да формираме партија, за да да бидам председател на партија, морав да бидам надвор од МВР. Некако во тој период размислувавме како јас да продолжам мојата професионална кариера надвор од политичката кариера, бидејќи од нешто и треба да се живее. За мене наједноставно да отидам во Ирак, бидејќи 6000 долари мора да признаете месечно е доста примамлива сума. Примамлива. Тогаш не можам да работам со партијата, факт е дека од Ирак не можам да работам. Некаде во тој период излезе конкурс за прием на советници во македонската навигација. Во јавноста луѓето многу малку знаат за еден друг аспект од мојата личност, бидејќи се профилирав повеќе како припадник на безбедностните сили, како биш припадник на тигрите и така натака. Но јас во мојата младост имам завршено подобранска обука, со 5 подобрански скока, имам завршено едриличарска обука и сум пилот на едрилица, имам самостојни летови обука во едрење и започнав обука со авион, со УТФА. Значи, започнав обука за пилот на авион. Во тој период, од страна на аероклубот во Штип, кој што патем имаше име 25 мај, бев пратен во Белград на прегледи за воен пилот. Од цела Македонија, од 340 одбрани, селектирани луѓе, само 20 ги поминавме овие прегледи и требаше во септември 1991 година да влезам во редовите на ЈНА како припадник на школата за резервни офицери на авијацијата, односно требаше да бидам воен пилот. И летањето е моја најголема страст, тоа многу малку луѓе го знаат, бидејќи не зборам за тоа. Па не сакам да оптоварам со некои работи, но оние кои што добро ме знаат и како поранешен пилот. Воедно потоа од страна, бидејќи не отидо во ЈНА, затоа што се распадна Југославија и армијата тогашна, потоа од страна на Арама бев регрутиран како навигатор во редовите на Арама, но мојата кариера во армијата како навигатор траеше десетина дена, бидејќи ме прекомандуваа во воена полиција поради недостаток на луѓе во воената полиција. Имаше страшна обука, строга, тешка обука, сурова обука и многу луѓе на пушта. Тогаш се навлеков повеќе кон овие специјални единици, во бев на обука во Илинден 4 години, 4 месеци се извинувам и се врати во Петровец. Значи, јас поголемиот дел од мојот воен рок го поминав во касарната Петровец како плавец, порано, барем така не вика, и во целиот овој мој период јас имам контакти со летањето. Кога видов дека македонска навигација објавува оглас, каде што платата е, огласената плата е 41.000, не се 1.000 евра, како што некои зборуват. Но е сепак над просекот. Се појавив на тој, се појавив на тој оглас. Петчлена комисија на МНАФ ме избрано со една причина. Надвор од моите политички ангажмани, значи во МВР, како полициски службеник, како државен советник за полициски и криминалистички работи, законот за полиција ми забранува ангажман како во раководство на политичка партија. Во МНАФ случајот не е таков, имаш право на
слободно действување политичко, со тоа што нормално дека треба да се разграничи професионалното за време на работа од политичкото кое што е надвор од работното време. И затоа, во разговор со раководството, тие ми објаснија дека и треба советник за воздухопловна техника, кој што меѓу другото ќе се грижи за безбедност на уреди и системи, кои што од земја се грижат за надлетувањата на територијата на Република Македонија, со работка со МВР и АРМА, нешто каде што има голем проблем, бидејќи не функционира со работката меѓу МВР и АРМА, односно ако на територијата на Македонија биде забележено летало, непознато летало, треба некој да види за какво летало се работи. Тогаш треба координација помеѓу навигацијата, армијата и полицијата, но и имплементација на новите европски препораки во делот на зголемување на воздушниот сообраќај, каде што е и борбата против тероризмот. Сметам дека во овие области имам повеќе од доволни квалификации. Да, значи, ја не влегувам како техничко лице кое што ќе седе на радар, туку влегувам да се грижам за дел од безбедноста во македонската навигација. Јас сум убеден и ги убедувам и македонските граѓани дека ќе дадам максимум ново работно место и ќе има значени промени во сегментот во кој што јас ќе работам. Со оваква позадина можеби јавноста и не се ни сомнева во вашите способности, меѓутоа она што можеби индикативно, вие вашата објава ја почнувате со достоинството пред се, или тоа името на вашата партија, меѓутоа јавноста се наведе на тоа да помисли дека можеби забранителите и за достоинство не е достоинствен договорот со односно договорот со Грција треба да ја добие поддршката кај повеќето од бранителите и дека тоа всушност е вашата мисија со нели поактивниот ангажман во партијата. Дали можеме да кажеме дека вие сте на таа таква една мисија да ги прекажете позитивните страни на договорот со Грција? Вие, тоа е претенденциозно тврдење. Ми година суетата, но ако дојде ред од генералот Стојан Чангелов да зависи референдумот, мислам, малко е абсурдно ваквото тврдење, бидејќи јас знам дека имам одредено влијание в разгласачкото тело. Ние како партија тежеме 9-10 000 гласови. Поради нашите политики, верувам дека дел од нашите гласачи си имат откажано, но уште повеќе нови наши гласачи доаѓат. Но ова не е главната причина. Јас сакам да укажам на еден друг момент. Достоинство е партија кој што произлегува од македонските бранители и на прво место се грижи за македонските бранители. Како председател во оставка во оваа една година, откако е формирана владата предводена од премиерот Зоран Заев и СДСМ, благодарение на одличната соработка која што ја имаме ние како достоинство со централната власт, почнувајќи од премиерот, министерот за внатрешни одбрани и така натака, па се до представниците на локалната власт, ние помогнавме на десетици и десетици бранители на членови на нивните семејства. Но факт е дека мојот ангажман во МВР бара поголем дел од моето професионално време да го потрошам таму во МВР и ја намалува моето политичко действување. Додека овде имаме една друга ситуација, работите во МНАФ, иако се навидум посложени, се поедноставни, бидејќи работи со безбедност на уреди, не работи со луѓе. Ја во МВР се случува дневно да примам 10-20 луѓе, тоа е напорно, ги слушате нивните проблеми, на многу од нив сум помогнал. Значи, моето излегување од МВР пред се има хумана мисија. Ја длабоко сум убеден во ова и верувам во ова. Ово го знаат многу бранители на кои што јас си помогнав овие. Јас како председател во оставка на достоинство, не како лично Стојан Чангелов. И јас не сакам да ги јавно појавувам ваквите луѓе кои што имат најразлични проблеми. И ние сме свесни дека 17 години после конфликтот од 2001 година е невозможно да зборуваме за системско решение, како што е нов закон за бранители. Затоа што да гласаа за нас 50 000 граѓани и достоинство да имаше 5 пратеника, иако понудивме носители на листи, бранители и јунаци и херои од Татковинската војна, но ние граѓаните не гласаа за нас, упорно гласаа за ВМРО да помане и за СДСМ. Со овој број на гласови кои што ние го имаме и со ова влијание или политичка мок мала која што имаме, ние можеме да зборуваме за единично помагање, нешто што многу успешно го правиме и тоа е оној дел каде што ние конкретно се грижиме за правата на бранителите, но еден дел е, да кажам, синдикален, каде ние помагаме во спорови, проблеми поврзани со работните односи и ние се преклупуваме овде со синдикатите, без тоа да си пречеме или да имаме суди. Па видете, ако кај мене дојде полицаец кој што има проблем и побара помош, јас се трудам да му помогнам, иако не сум синдикат. И ќе употребам вашата емисија, не би рекол, ќе употребам да кажам дека е тешка невистина тврдењето дека 30 припадници на тигрите се избркани во полициската станица за службени кучиња
која патем самата има едва 30 луѓе што со се чистачката и командирот. Така што абсурдно е тврдењето дека 30 специјалци од тигрите биле избркани за тоа што биле револтирани од новиот замени командант Албанец. Мислам, тоа се такви невистини кои што ги продуцират одредени медиуми. Во овој момент нема никаков разговор за замени командант во тигрите да биде Албанец. Не затоа што не сакаме Албанец, туку затоа што за некој да биде замени командант треба да работи барем 5-6 години во оваа единица. Ние во овој момент немаме ниту еден албанец во единицата и не може никој да стане заменик без претходно да работи 5-6 години. Така што многу дезинформации се слушаат во последно време, тие се тенденциозни. Мислам дека цел на нападот е Оливер Спасовски и неговото успешно раководење со МВР. Така, бидејќи веќе сме тука кон крајот на времето, јас би ви се заблагодарил за гостувањето и како еден подсетник добивате политички трилер од нашата Санта Аргирова. Се надевам дека ќе препознаете некои позитивни и негативни процеси. И сосема на кратко неделава ве очекува гласањето за ратификацијата на договорот. Тоа очекувате да помине без... Не се сомнам дека ќе помине. Луѓето, мнозинството од претниците во Собранието имаат јасен став дека ова е патот кон иднината за нашата држава, дека договорот ги постигнува целите кои што ни беа од клучно значење, односно гарантирање на македонскиот јазик, македонскиот идентитет и така натаму, и дека нуди еден пат, еден патоказ до тоа самите граѓани да можат еднаш и за секогаш конечно да се изјаснат за својот став по прашањето со името, тоа ќе имат прилика да го направат на референдума. Поради тоа, не очекувам, напротив, сигурен сум дека претниците во Собранието ќе го изгласат, ќе изгласат ратификацијата и повторбата. Така, ви благодарам уште еднаш за вашето гостување и ви посакувам пријатен ден. А вие, почитувани, останете и натаму со нашата програма. По кратката пауза се враќаме назад во Студио 1.